Новиот министер за здравство Беким Сали вети дека ќе разговара со приватните лаборатории и Фондот за здравство за високите цени кои граѓаните ги плаќаат за тестовите за ковид и лабораториски услуги. Тој на официјалната прва пресконференција не даде одговор дали цените ќе бидат само пониски или ќе бидат на товари на здравствено осигурување. Од 5500 направени тестови, околу 1000 тестови се направени во институциите за јавно здравје, а останатите граѓаните ги плаќале приватно од сопствениот џеб. Ние инициравме состаноци со сите чинители кои што влијаат врз финалната цена на една услуга и чекаме позитивно рефлектирање од нивна страна за да имаат разбирање и спремност за овие цени да бидат, колку што е можно, да бидат симнати. Знаете, тука се повеќе чинители, од увозници, па веледрогерии, па потоа и лаборатории и здравствениот фонд. Сме во контакт со здравствениот фонд и преку нив комуницираме и со лаборатории и со увозници. Јас се надевам на позитивно рефлектирање од нивна страна. За сега нема нови мерки. Министерот Сали вели дека комисијата ја следи состојбата, а наредната недела повторно ќе се разгледува состојбата. Според него, бројките на ново заразени се пониски. Во делот на новите мерки и намалувањето на денови за самоизолација од 10 на 7, доколку има потреба плюс денови болниот за да ги извести преку матичниот лекар.